Здрави гледачи, добър ден, добро дойдохте в 22-то издание на емисията Тип 1.02, емисия која што на програмата на Ирис Телевизија започетава некаде во октомври месеци, во која што на пригоден начин ги представуваме нашите гости со нивните резултати, со нивните клубови, репрезентативни настави, а пред се тука се и оние 10 неопходни парови и еден наменет за вас на кој што можете да типувате најразлични варианти. Можете на почетокот да кажа дека денеш е наш ексклузивен гостин, ќе биде Жарко Арсовски, каратист, кој што го задолжи македонското штипското карате со резултати кои сте восхитувачки. За тоа како течеше неговата кариера, која беа последните настапи, што следува во иднина, ќе се обидеме да го задржиме вашето внимание во следниве 60 на минути и ќе дознаеме се оно што е интересно атрактивно за каратето, да кажам на почетокот дека следува Европско првенство во Истанбул, Турција, на кое што традиционално настапува и македонската карате репрезентација. Значи, ќе дознаеме најнови ексклузивни моменти за каратето во Македонија и ексклузивно за кариерата на Жарко Арсовски. Има интересно што и како да каже тој. Значи, тоа е основниот дел, основниот принцип на ова емисија, разговор со гостинот. Понатаму во оној дел, Джаро Тип, следува јавување во живо, некаде околу 14 часот, на нашиот популарен Веливар Джаровски Джаро со неговите парови, кои што еве по негова најава би следувало изненадување и кои може да донесат исклучителни вредни добивки. Во последниот дел на емисијата се наред вие со ваши јавувања на нашите стандарни телефони 612-313, 612-314, повековечки број за штип 032, со јавување во живо, со давање на точен резултат или било каква прогноза за надпреварот, а денеска тоа ќе биде средбата во италијанската калчи лига Фиорентина Милан. И тоа е предлог на нашиот денешен гостин. Секако и оние 10 задолжителни парови, еден спектар на двојки од лигите, најатрактивните лиги во Европа, кои што на програмата ќе бидат во текот на денешниот, на утрешниот ден, на Бога ми, има доста надпревари и за понеделникот. Тоа е накратко за емисијата што ќе следува. Предлагам да одиме со краток джингл и веднаш потоа со предвидените содржини. На почетокот на емисијата да кажам едно добре дојде, еден поздрав до дечките и девојките кои што се на своите работни места во облажавниците на Вилхил, широм источиот регион, па бога ми широм цела Македонија. Поздрав до нив, тие се вредни, тие ве чекат нестрпливо, оне кои што милуваат да типуваат, облажавниците на Вилхил се подготвени за тоа. На почетокот да кажем и кои се добитници од мината неделната емисија, тоа беше во предвечерието на 8 март, а добитници од Вилхил беа Шефки Салиов од Виница, потоа Гоце Павлов од Штип, Ангел Манев од Штип, Стојан Мицески проби Штип, Емил Гигов Штип и Сашко Абрашев Штип. Значи тие се добитници 6 мина, кои што можат да уплатат денес или во текот утрешниот ден вредностен талон во 50 во износ од 50 денари, а тоа се добитници од Вилхил, додека пак добитници од Зегин рековме дека ќе има еден подарок од нас како редакција за оние кои припаднички на женскиот пол кои што се јави, значи тие се добитници од Зегин, тоа се Сузана Павлова Штип, Душка Петрова Штип, Јасминка Стоичковска Делчево и Ристо Малечко Штип. Значи ќе ги повторам, добитници за вредосен талон од 50 денари уплата во Вилхил се Шефки Салиовиница, Гоце Павлов Штип, Ангел Манев Штип, Стојан Мицески Проби Штип, Емил Гигов Штип, Сашко Аврашев Штип. Додека од Зегин добитници се Сузана Павлова Штип, Душка Петрова Штип, Јасминка Стоичовска Делчево и Ристо Марачков Штип. Тоа е она што, значи, еве, ќе ги замолам сите оние кои што досега не го сториле тоа, нека се уплатат кон облажувниците на Вилхил и да уплатат дечките и девојките, нестрпливо ги очекуваат. Вистинските прогнозери знаат да одберат, следете на превари, уживете и навивете за кого сакате и каде сакате, но имајте стил,
обложувајте се единствено во Вилхил. Во билтените на Вилхил, спортскиот свет, вие како на дланка, ваш избор со наш коефициент до примамлива добивка. Обложувалници Вилхил во секој катче на Македонија. Ово е на новото издание, на новиот билтен, бесплатен, во кој што може да го најдете во обложувалниците на Вилхил и во кој се содржат сите оние парови, сите оние спортски надпревари, почивајки од најважната споредна работа на светот фудбал, па се до она кошаркарска, американска, професионална NBA лига. Оно што може да се најде од многу од мозаик на игри во обложувалница на Вилхил, секако е тикет со уплатени 5 надпревари, за него следува бонус од 5%. Тикет со 7 надпревари, бонус од 10%, со 8 надпревари, бонус 15%, 9 надпревари, бонус 20%, 10 надпревари, бонус 25%. Тикет со 11 надпревари, бонус 30%, со 12 надпревари следува бонус од 35%, тикет со 13 надпревари, бонус од 40%, со 14 45% и тикет со уплатени со впишени 15 надпревари, за него следува бонус од 50%. Сите оние кои што милува да прогнозират, да типуваат, повелете во обложувалниците на Вилхил, таму ќе ви најдат дечките и девојките кои упорно ве очекуваат и заеднички да се надеваме на добивка. Затоа ќе имате можност и преку нашиот гости со неговиот предлог, тоа ќе биде Жарко Арсовски, каратист, со овие 10 пара заеднички да дојдеме до добивка. Ова нека биде апел да останете и понатаму со нас. Следува джингл, следува реклама, почит, поздрав кон нашите спонзори и веднаш потоа овде до мене ќе го очекувам и ќе го видите Жарко Арсовски, денешниот наш ексклузивен гостин. Реков во најавата, да гледачи, денешен наш ексклузивен гостин ќе биде Жарко Арсовски, тоа овде до мене велам добро ден и добро дојде, Жарко. Добро ден, најдов. Пола ти причина за твоето гостување, еден нов момент во твојата кариера, но за тоа ќе се сврнеме подоцна. На почеток во обичајано за гадачите на ова емисија Тип 102, накратко за почетоците на твојата кариера. Релативно си млад, меѓутоа, доста успешен еде, јас ќе го кажам тоа како спортски новинар. Каде вие почетоците, какви вие и дали, каратото беше првата предиспозиција, бидејќи во обичајано за машките почеток да се интересират за фудбалот. Почнав да тренирам со карате во уште од како знам за мене, поточно во прво одделение. Беше така, некако ненадејано почнавме, затоа што сите мои другарчиња од класот се запишаа на карате, беше доста актуелно. Си реков да пробам и јас, затоа што нели претходно и мојот брат исто беше долги години во карато, си реков да пробам и јас. И така, одејќи по неговите стапки, полека-полека од мојот клас другарчиња да се откажа, аз останав само јас и нели почнаа првите успеси и потоа немаше нели причина за откажување, затоа што успесите се реда еден по еден и така да мојата кариера почна да станува доста богата. Да. Редки се вакви случаи, ми играта заштипе карактеристичу, фамилиарно, некогаш татко и син, браќа да бидат во една екипа во исти спорт. Колку присуството на Сашко Арсовски, твоја постар брат, значеше за твојата кариера, колку можеше ли да ти спарингува, да ти помага во изучување на тајните на каратето, на захватите, на ударите? Неговото учество во мојата кариера е огромно. Можам слободно да кажам дека сите мои успеси се базираат на неговиот труд и неговата мака која што и неговата програма која што ми ја тој спроведуваше. Тоа беше кога бев многу мал, подоцна кога пораснав, едноставно можам да кажам дека имавме среќа и 20-та израснав
бяхме во иста висина, иста тежина, така да можевме да си спарингуваме еден со друг. Не ни треба, нормално дека треба спаринг партнери, меѓутоа доста сме успешни и двајцата и во спаринг борбите, во техниките си одговаравме така што со, нели, со таа тежина и висина ни се противниците на оние европски светски првенства каде што настапувавме и може би тоа и токму тајната на нашите успеси, затоа што и двајцата си имаме добри спаринг партнери. Тајната на успесите е спарингувањето, меѓутоа да навлеземе во тајните на условията за каратето. Какви услови имавте, бидејќи дали ке вас важи она правило, оној штипски пркус и над, да кажеме, нашински? Што полоши услови, тоа подобри резултати. Дали ке вас беше така? Па, можам слободно да кажем дека тој и над тој штипски пркус кај нас е можеби најголемот кај било кој друг спортист, кој што бил во штипскиот карате спорт. Ние тоа можем да го докажам со докази, затоа што гледајќи дека условите се максимално никакви за тренинзи, порано, поточно, каде што вежбавме ладни сали, каде што многу често се разболувавме, немавме татами, ја бев на работа во Америка, кој дојдов исто така, работив, собравме некоја пари и направивме наша сала со наши средства, со сите потребни реквизити за карате. И во ваша просторија? Во наша просторија, во нашата куќа, доволно, во квадратура, доволно за тренирање на карате. Од кога направивме таа сала, почна големите успеси. Значи, со наш труд, со наш пот, со наши средства, тоа го спроведовме и сега, нели, сме сведоци на големи успеси од нашиот клуб, каде што имаме европски првак, брат ми е трет во Европа, јас сум трет во свет. И така, сега имаме и млади генерации кои што доваѓаат, се надевам дека ќе продолжиме со истото темпо. Условите се битни за остварување на една кариера, меѓутоа потребни се и доста средства. Рече ти дека нешто беше во Америка со собствени средства, да навлеземе и во тајните на опремата. Се што е потребно за оние подлади гледачи да знаат, што е потребно од опрема, дали може да се најде таа или се набавува од страна. Потребната опрема, значи, не се произведува во Македонија, се набавува од страна. Има фирми кои што се увозници на таа опрема, значи може да се најде во Македонија. Еве, ние соработуваме со компанијата на Живко Дракуловски, кој што воедно има, нели, карате клуб, и со компанијата на Назим Куртович, познатиот, нели, познатото име во каратето. Тие со ние двајцата и, нели, според побарувачката и според цената кој што тие ќе ни ја пласираат, ние правиме порачка. Не е релативно ефтино опремата, можам да кажам. Меѓутоа мора да е класица, оригинал, бидејќи тие имат некоја постава за да не се кине, да не се... Треба да се имат цврстина. Значи, кимоната се, зборам во областта на борби, се доста тенки, кои што се официјални, кои што само со тие кимона можеме да се направуруваме на официјални првенства, балкански, европски и светски. И тие се официјални, се доста тенки и се доста подложи на кинење. И така да секој кој што ќе оде на вакво надпреварување си носи по 2-3 кимона. Правилата се такви какви што се имаме времетрајање од една минута да го смениме кимоното или било каква опрема, доколку не е во ред, доколку е скината или излижена или така нешто, нели, такви се правилата, ние мораме да ги почитуваме. И покрај тоа што не е ефтина опремата, мораме да носиме по 2-3 пара со нас. Меѓутоа, тоа е што е, се сногаме. Интересно ке вас дека има дупла борба. Има борба да се успее на напреварување, меѓутоа, не е тоа борба, него ќе речем, тоа е квалитет кој што се кронисува со оние ваши унапредување, добивање на појаси. Значи, покрај основниот карактер на каратето да се освои награда на турнир, паралелно со тоа се наградувате. Има појаси, ти ќе ги спомнеш кои се тие и каков појас имаш моментално ти? Да, значи, добивањето на појаси е тоа што, нели, исто како кога одиме во школа, оној школски одел. Значи,
кога читаме, кога пишуваме, тоа е добивањето на појасеви, е тоа за да се пласират правилно ударците, за да се добие поен, има 7 критериума, кои што тие може да се постигнат критериумите со знаење на правилата во каратето. Тие правила се спроведуваат преку добивањето на појасеви. Значи, се полага за жолт, па за црвен појас, па за зелен, па за син појас, кафеав и после на крајот мајсторски појас или црн појас. Мајсторски појас, после идеме, значи, тоа е, кога положиме за црн појас, тоа е автоматски први дан. Да. И си има мајсторски, втори, трети, четврти, пети, до, мислам дека до 15-ти, така нешто. Јас имам први дан, значи црн појас први дан, тоа е доста доволно, каде што може да се држи клуб, да се изучуваат малите генерации, каде што може значи, да се преносим како така, да, значи мора ние да го знаеме каратто, за да можеме да го спроведеме да. На нашите идни генерации, тоа го доста умешно правиме. Таа работа сега за сега оди доста тешко, затоа што ние сме стационирани на надпреварувачкиот дел, многу малку. Во другите клубови се многу често врши полагање, во нашиот клуб се врши еднаш или два пати во годината, така да нашите ученици, кога има полагање, значи доста добро, доста масовно се спремат, а доколку паднат на испитот, ќе имат може би цела година после да се спремат за наредниот појас. И така да некако се сногаме, сега за се оди доста тешко, меѓутоа правиме напори и тие работи полека да ги средиме, за да можат нашите ученици повише пати во годината да може да полагаат за појасиви. Да ги кажеме резултатите кои досега имаш постигнати, имаш доста добра бирикета кариера, меѓутоа кое е нешто назначајаното во твојата кариера и секако сите признани са вредни, заслужни. Јас честопати ќе кажам, освоењето на една диплома за едно трето место си носи своја карактеристика, тоа трето место на дипломата се врежува во сеќавањето на спортистот, колку борби имал, како течела борбата, во која рунда подобро. Значи, една куса ретроспектива на твојата кариера, резултати кои значи, ги имаш. Добро го кажа тоа, значи секоја диплома, секоја признание зад себе носи одреден труд. Да. Дали помалку, доколку е послаб турнирот, дали повеќе, доколку е многу појак турнирот. Мојот најголем резултат е еден од моментално најголемите резултати во Македонија, трет на светското првенство во Белград 2010-та, каде што за влакно ми избега финалето, изгубив на судиско изгласување 1-1, меѓутоа потоа успеав да ги победам моите надпреварувачи, го победив светскиот првак, тогашен Стефано Манискалков од Италија, и во борбата за третото место знаеме рускиот репрезентативец го декласирав со 4-0 и го освоив најголемото одличие за мене во мојата кариера. Покрај овој резултат ќе напоменам, два пати бев европски универзитетски шампион, каде што успешно го представував нашиот универзитет Гоце Делчев и воедно и градот Штип, каде што цела Европа слушна за нашиот универзитет. Два пати го освоив. Ќе ми прости само, имаме гледач линија. Ало, добар ден! Кој е на линија? Шефки Салиов, од Виница. Шефки Салиов. Прогноза? Од 2 до 3 гола, второ полувреме. Виница. 2 до 3 гола, второ полувреме. Благодарам, шефки, поздрав и со среќа. Продолжи со резултатите, ќе ми простиш. Да, да, нема. Таков е карактерот, да. Секако гледачите имаат предност. Го освоив, два пати го освоив на јакиот турнир во премиер лигата, Paris Open, еднаш бе втор. Тоа е светска премиер лига. Светска премиер лига. Еднаш бе втор и еднаш бе пети. Тоа е од премиер лигите, значи Paris некако ми легна од рака, најтежок турнир, меѓутоа имам најголеми резултати там. На Истанбул Open еднаш бе прв, еднаш бе трет. Исто така на Холандија Опен еднаш бев втор, еднаш бев петти. Тоа се сет турнири на светската премиер лига. Доколку некојот каратто би бил олимписки спорт, ова се турнири кои што се... Оскоча даска. Да, оскоча даска, олимписка норма за олимписките игри, да. Тоа се најаките турнири во каратето, во склоп на Светската карате федерација.
И морам, балкански првенства многу пати су бил прв, трет. На сите родници, прво место, второ, да, трето. Да, исто така и државни првак сум бил повеќе од 10 пати. Да го слушам и другиот. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Да питаме гостов, кој му најголем резултат? А сега предлог го речи би ги да ајде. Ајде, резултатот дали ќе го посочите? 0-2. Ништо малечко беше, така? Да, да. 0-2. Да го питаме гостов, кој му е најголем резултат? Ајде, ще еднаш ќе повториме најдобар резултат. Благодарам, Маристо. Како што кажав, најголем резултат, светското првенство 2010 година во Белград, го освоив бронзениот медал и третото место. Реков ми за овиот... Жарко, долги години настапваш во екипата на во Скопје, како беше... Мак Петрол. Врвен резултат ти постигне, меѓутоа, беше спортист на граѓаште, мора да го кажем тоа. Да. И мене ми е посебно чест, бидејќи бе во таа комисија, имаше доста дилеми кои да биде шо да би мигат тоа. Јас јасно и гласно реков, резултатот е постигнат на Штипјанец во состав на репрезентацијата, а не во состав на клубот, иако си дел од таа екипа. Благодарејќи на тоа, на мнозинството, после се согласим, едногласна одлука, стана спортист на Штип. Инаку, мора да кажам дека во Скопје на оној избор, те деградира. Немаше никакво, имаше некој кај кара седмо место во Европа, а ти европска бронза. И баш ми посебно драго поради таа титула, не е се исто да бидеш спортиста градо Штип, добиваш една верификација од сите оние спортисти, спортски новинари кои што се и најмеродавни да дават оценка, не само еден, медем или еден новинар или но. Меѓутоа тогаш имаше збор два за сегашниот момент, бидејќи реков во најавата, следува нешто ексклузивно тебе. Ајде да објасниме нега начин. Најправим да кажам голема... Дали имаме гледач само да режија? Ајде, да го слушаме гледачот. Ало? Ало, добар ден? Ајде, добар ден. Повелете, вашето име и презиме? Стојан Мицевски, Пробиштип. Стојан Мицевски, Пробиштип. Прогноза? Нула до три гола. Нула до три гола. Благодарам, поздрав со среќа. Значи, еве да се сврнеме на најновите моменти. Најпрво благодарност до тогашниот избор за спортист и честити ги за правилната одлука, за тоа што го така добро мојот град го ценеше мојот успех. И морам да кажам, морам да признаам дека и да станев спортист на Македонија, под драки ми беше тоа што станав спортист на градот Штип. Најновото, најексклузивно нешто е тоа што ќе правам мала измена, нема да се отргнам нели од карате спортот, мала измена во која што единствен начин да дојдам да се борам за градот Штип, затоа што пред се сум ја Штипјанец, сакам да се вратам повторно да се борам за нашиот град, ќе почнам повторно да настапувам после долги 7 години во карате клубот Мак Петрол. Се враќам во Штип, конечно, после 7 години во кикбокс клубот Гладиатор, кај мојот добар другар Кирил Нацев, голем поздрав до него. Мала измена, ќе се борам во дисциплината Point Fight или познато дисциплината Semi Contact, која што е доста слична на каратето. И се надевам дека моите успеси тука ќе продолжат и понатаму. Релативно сум млад, имам шанси за успех и се надевам дека нашата соработка како до сега со Кирил Нацев ќе продолжи и со и во иднина. Имаме гледач линија. Ало, добар ден. Ало? Повелете. Ало? Вашето име и презиме? Сакаме да гласаме, да кажеме, мислам, Сузана Павлова. Сузана Павлова? Да. Па од 0 до 3 гола. 0 до 3 гола и добитачка од минатата емисија, Сузана. Да. На награда. Тук имаше нагледачка имаме. Ајде, довеќе на линија, повелете. Ајде, Ивана. Не, ќе срамува се, срамува се. Добро, Ивана, како е презимето? Ивана Павлова. Исто Ивана Павлова.
прогноза... Стари, не Павлова, Стойкова, Стойкова. Па затова реков дека мора да има Стойкова. Прогноза од 1 гол до 4. От 1 до 4. Благодарам, Сузана, поздрав и со среќа. Да се навратиме на овој нов момент. Значи, веќе со Мак Петрово расчистувате. Што е повод и причина, може ли да знае јавноста? Повод и причина се знае, значи желбата да се вратам во мојот град, значи пред се јас сум Штипјанец, имав доста искуство со карате клубот Мак Петрол, сум задоволен од нивната соработка. Барањето за обештување е огромно, финансиски кажано, и со тоа единствен начин да се врна во градот Штип е тоа што кажа што нели јас нормално ги тие средства се преголеми за мене. Единствен начин да се вратам во градот Штип е да го сменам малку спортот, меѓутоа нешто што стварно би ми одговарало, каде што можам да нижам резултати. Сакаш да кажеш дека некои посебни правила и услови постават во каратето? Да. Дали се обрасна со договор или пак сето тоа е на некоја си правило и пропозиција или точка од договор со која што е предвидено обештетување, иако мора да кажеме дека 7 години достоинство се одложил. Точно, достоинствено сум се одложил за сите резултати, меѓутоа и тие си имаат своји правила, кои што најверојатно не може да ги прекршат. Немам ништо против тоа, едноставно си барам решение за мојот статус и еве го најдов, си се чувствувам доста добро. Морам да кажам дека сум доста возбуден. Ова е доста слично на каратото, меѓутоа самите противници и самата околина ќе биде нова за мене и нешто како некој нов почеток. Доста сум возбуден. Се надевам дека таа трема ќе помине со текот на надпреварите. Да се надеваме на добри успеси. Аде, услушни ме и други гледат. Чао, добар ден. Добар ден. Поверете. Горан Наков на телефон. Како? Горан Наков. Горан Наков. Горан, прогноза? 2 плюс. И сакам да питам зашо како ти ја наам дело баквото ти пова гол, па не ме прочитате дали нешто има. Јас мислам ги прочитав. Шефки се люб... Немате на списокот? Не знам, ќе го најдам списокот горе на кој има. Ќе провериме. Мислам дека преходната емисија беше добитик. Да, оти ваквото типува, нели, за Наполи со Интер гол, типува па за тоа да пит. Не знам да не е испуштено, во секој случај ќе го регулираме тоа, ќе го најдам списокот Горан и ќе бидеш информиран. Добро, пријатно. Пријатно, фала, поздрав и со среќа. Колку допрени точки, рече доста доволно, колку допрени точки имат каратето и кикбоксот? Бидејќи тоа е борилачки вештини и ова борилачки вештини, дали има нешто допирно и еве интересно и за мене, и јас се возбуден, бидејќи не е мала ствар 15-16 години карате наеднаш, сакал некил ќе прекине со тоа и иде што на осмар. Само да го слушаме уште гледачу, да му даме предност. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Дарко Николов. Дарко Николов, во Штип? Да. Прогноза? Кеќи 3 плюс. Кец и 3 плюс. Благодарам, поздрав со среќа. Уште еден гледач. Хајде да го искористиме моментот. Повелете. Ало? Ало? Ало, добар ден. Добар ден, кој на линија? Антонио Мицевски од Провиштип. Антонио Мицевски, Провиштип. Прогноза? Од 1 до 4 гола. 1 до 4 гола. Благодарам, поздрав со среќа. Значи, кои се допирните точки и како ќе се слайдеш? Има доста допирни точки, има многу сличности, посебно во дисциплината која што ја напоменав. Значи, тоа е многу слично на карато, исто така се одвива на татами, исто така се стопира борбата на секој поед, на секој казна. Правилата са малку по-различни, значи, се поентира од појасот нагоре, значи не се дозволени оние ударци со чистење во каратето кои што тие се испрлени, не се дозволени. Можам да кажам дека тоа е за мене предност, затоа што јас не ги користев многу тие ударци во каратето, прилично поентирав со рака од појасот на нагоре и мислам дека добро би се снашал во оваа нова средина.
Што ќе зададе за тебе оваа нова средина, а поготово за оние дечки и девојки кои што тренираат, бидејќи еве ти си бил млад, знаеш кои биле оние генерации, еве сега под ваша струча подготовка, особено на твоја брат Сашко, кој е тренер на Емил Павлов. Ми се чини пред 3-4 години кога снимавме емисија, токму ти и Сашко велевте дека иде еден неверојатен потенцијал од вашиот клуб Штип. Да. Тоа е израз на израте еве веќе европски шампион Емил Павлов. Да. Значи, еве да направиме споредба за него, значи за 4-5 години веќе дојдеме на самиот друг. А што ќе значи за овие мали дечки кои што ќе видат еден врвен на сега во кикбокс? Па, јас се надевам дека можам да допринесам многу во кикбокс клубот Гладиатор, каде што има доста млади членови кои што тренираме заедно. Доста добра е соработката, исто како што го направивме Емил Павлов, европски првак, се надевам дека и од тука ќе излезе некој добар потенцијал кој што ќе може исто така да направи некој горен резултат, ќе ми биде доста голема чест. Имаме гледача линија. Ало, добар ден! Добар ден! Повелете вашето име и презиме и прогноза. Драган Трајановски. Драган Трајановски. Од каде? Делчево. Делчево. Прогноза, Драган? Делчево. Да, прогноза. Точен резултат. Како сакате точен резултат? Кец плюс, гол, гол, три плюс? 1-2. Значи двознак. Или точен резултат? Ало? Точен резултат. Точен резултат. 1-2. Добро, благодарам, Драган. Поздрав и со среќа. А кога можеме да очекуваме прв настап во кикбоксот? Сигурно календарски постои за оваа година, бидејќи сме на почетокот. Веднаш почнуваме со јако темпо, веќе во месец април, наредниот месец имам изборно првенство за репрезентација, каде што морам да победам. И потоа во ноември месец во Ирска има светско првенство, каде што се надевам да ќе се пласираме и ќе... Значи веќе си стекло право да настапуваш за тебе, регистрира се. Да, да. Официално да објавиме денеска. Да, благодарам. Ќе продолжиме нешто подоцна за разговорот. Додаме сега на основе нови предлог, кој што е денеска зацртан, да видиме што одбра кој 10 парови. Ова веќе заточи резултат, веќе се ги водат гледачите Фиоретина Милан. Прва двојка или прв пар на твоја предлог е средбата Вердер Бајерн. Значи, германска Бундеслига. Покрај каратето и кикбоксот сум голем љубител на фудбалот, морам да кажам. Тука типував Вердер Бајерн двојка. Бајерн се наоѓа во одлична форма во последните неколку кола. Се надевам дека ова гостување би било за него доста тешко, меѓутоа мислам дека ќе издржи да победи. Типував двојка. Двојка. Втор пар, Борусија Менхенгладбах, Хановер. Борусија Менхенгладбах, Хановер. Мислам дека Борусија Менхенгладбах ќе го искористи домашниот терен и мислам дека ќе победи дома овој пат. Типувам Кец. Кец, единица. Единица. Трета двојка, Челси Саутемптон. Челси Саутемптон, знаејќи дека Челси веќе е испаднат од Лигата на шампионите заслужено. Мислам дека сега ќе се осврне на домашното првенство и мислам дека ќе победи. Типувам единица. Челси, сада тип 1. Манчестер Юнайтед, Тотенхем. Манчестер Юнайтед, Тотенхем. Манчестер, мислам дека не е доста сигурна екипа, меѓутоа мислам дека веќе мора да почне да победува. И мислам дека ќе даде максимум со полна пара на домашен терен, да го искористи домашниот терен, да ќе победи дома. Типувам 1. Тип 1. Арсенал, Весхем, петот пар, пета двојка. Арсенал, Весхем, значи за Арсенал има доста јако засилување, меѓутоа мислам дека оваа сезона не се сноја доста добро, тоа е моје мислење, посебно во завршните минути на надпреварите. Весхем е доста упорна екипа која што се бори, како што кажувам јас, германски до крајот на мечот и мислам дека ќе изненади и дека ќе извади нерешено. Шеста двојка, Еспањол, Атлетико Мадрид. Еспањол, Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид е доста силна екипа. Мислам дека ќе влезе во полна пара на гостувањето на Еспањол и дека ќе победи во овој надпревар. Типувам 2.
7-2 Олимпик Марсель Лион. Овде мислам дека борбата е изедначена, тоа е моја мислење, и мислам дека ќе заврши без голови, типувам X. Осма двојка, Бордо Парис Сен-Жермен. Бордо Парис Сен-Жермен. Парис Сен-Жермен сега е во еуфорија и има полна пареја. Има и повод и причина за повод и причина победата над Челзи во гостувањето во Лондон, и мислам дека таа еуфорија се уште владе во нивниот клуб, и мислам дека ново гостување ќе исто така ќе останат во тоа темпо и ќе победат, типувам 2. Интер Чезена, италијански калцио. Интер Чезена, Интер не е на тоа ниво кога беше европски првак, меѓутоа мислам дека ќе го искористи домашниот терен, ќе победи, типувам 1. Интер Чезена, тип 1, и 10-тиот пар, Палермо Јувентус. Палермо Јувентус, Палермо знае дома да изигра доста добро во многу наврати, сме сведоци дома да изигра многу добро со јаки екипи, поточно со јаки екипи, и мислам дека ќе извади нерешено на Јувентус, типувам X. И останува последниот надпревар, оној и за гледачите, Фиорентина Милан. Фиорентина Милан, значи Милан ми е една од покрај тоа, нели, што не се наоѓа во препознатливата форма, се наоѓа, мислам дека е редно време да почне да победува, и е мој омилен тим во Италија, и мислам дека тука ќе блесне со Фиорентина и ќе победи. Да, да ги повторим уште еднаш, ако е подготвен во режијата. Значи, Вердер Барн тип 2, Боруса Менхенгладбах, Хановер тип 1, Челзи Саутемптон тип 1, Манчестер Юнайтед Тотехем тип 1, Арсенал Вескем X, Еспањол Атлетико Мадрид 2, Олимпик Марсеј Лион X, Бордо Парис Сен-Жермен тип 2, Интер Чезена тип 1, Палермо Јувентус X, и оној Фиорентина Милан тип 2. Жарко, со себе на крај, еве, порака, апел за сите оние кои што се бават со спорто, шо им посакуваш, како е да се биде во самиот врв на спортот, кои се задоволство треба да се лишат младите, бидејќи не е се исто да се отиде на игранка, да се отиде на диско, да се отиде, а сепак рано на утро во 4 или 5 да очекува тренинг. Значи, кои се придобивките да се занимава со спорт? Тоа е приоритет на специјални посебни личности. Значи, јас сум врвен спортист и можам да ја порачам на сите гледачи, значи, дека има време за се. Значи, се што се претерува не е добро. Така да, и кога се бавиш со професионално со спортот, можеш да најдеш време и некојаш да излезеш. Значи, не, тогаш станува и поинтересно. Значи, нека се бават слободно со спорт. Кога веќе се бават со спорт, упорноста е најбитна во спортот. Значи, има моменти кога ќе се наоѓаш на самиот врв, кога ќе чувствуваш како бог, меѓутоа има моменти кога ќе се наоѓаш на самото дно. Тука само упорноста може да ти излече од дното, и да не се откажуваат од ништо, со нешто што ќе го започнат, треба да го завршат до крај. Нека се бават со спорт слободно, со големо срце, и да успешно да направат кариери и да не се откажуваат. И сосема за крај, вчера се слушав со Емил Павлов, тој е на подготовки со македонската репрезентација, машка и женска, следува Европско првенство во Истанбул, Турција, каде што нашата селекција настапува и во поединица, и во екипна конкуренција, а добро е за нас што Емил Павлов ќе настапи во неговата категорија минус 60 килограми и во поединица, и во екипна конкуренција, што се додаде напори, меѓутоа што се одлика квалитет на врвни спортисти како што си и ти. Емил Павлов патува на Европското првенство, да му посакаме среќа, и јас и мојот брат ќе бидеме таму да му дадеме морална поддршка, да го мотивираме и да се надеваме дека ќе успее да одбрани титулата од минатата година и да не израдува повторно со одличен успех. Имаше ли моменти во кариерата на некој турнир да бидете противници ти и Сашко во истата категорија? Тоа се судбичите. Многу пати во тешка категорија и во полутешка си имам јас борил, и во полутешка сме се сретнале многу пати. Нема милост. Секогаш кога се борим јас и брат ми на некое првенство, таа борба е прогласена за најдобра борба. Значи, нема милост. Надвор од борбата, ние сме повторно браќа, меѓутоа со нашиот арсенал на техники, ние вистинска атракција. Правиме вистинска атракција на ново првенство. Секогаш таа е најдобра борба.
Благодарам. Без разлика как ќе заврши. Благодарам на вас. Среќа, успех еве во новиот спорт. Еве уште еднаш ќе кажам на гледачите ексклузивно Жарко Арсовски од вчера, од денес е веќе и официјално член на кикбокс клубот Гладијатор. Благодарам. Со среќа реќи ти во овој спорт. Значи, продолжуваме со поздрав, джингл, реклами и очекуваме јавување во живо во оној джаротип, јавување на Велибор Джаровски Джаро во живо од Скопје. Следува најинтересниот момент во нашата емисија, она капче джаротип. Ке заволам режијата да видиме дали е воспоставено контакт, дали се воред линиите со Скопје. Во живо да го слушаме Джаро со неговиот, со неговата прогноза, неговиот избор на надпревари кои што ќе бидат интересни и секако може би со некој дојава да се дојде до добита комбинација. Има две дојави, има. А утре ќе има најголема дојава до сега у Југославија, у Старата. Джаро, добар ден, добро дојде во емисијата Тип 102. Добро ве најдов, добро ве најдов. Како е во Скопје? Во Скопје е сончево, како е во Штип? Исто сончево и малку потопло. Е, Бога, ти треба да е потопло. Да. Але... Прави серија тие поплави. Мисле, тоа се веќе задна си да се надеваме дека не очекуваат пријатни сончеви денови. Ја би сакал утре да имате големо сонце, а сонце значи 3 бода со Шкендија. Браво, браво, од сонце. Али да не препуштате виста на случај, тоа од искусство ви кажу. Да, да, секогаш се биле атрактивни и неизвестни до крај овие средби. Не, затоа што Шкендија има добар тим, али ако сите се организирате како треба на сите фронтови ќе тепате. Иначе ќе биде тешко. За денеска, Марибор Кет. Да. Партизан Кет. Да. Ружан Берок Кет. Да. Арсенал Кет. И два ракомета. Загреб Кет у Лига на Шампиони. И Кетсо Хендикет. Пошто еден и пове Хендикет. Да. И двојка ПСЖ ракомет. Исто Лига Шампиони. Да, да. А утре имаме тотално една ексклузива. Да. Ве поздравува Вегин, тера отвори апотека и во Вранје. Значи цела Србија е скоро освоена е. И ми пожелува се најдобро. А ја, ние, може би, ќе се видиме седна за сабота. Благодарам, Джаро, поздрав и секој... Поздраво, Джаро, ја Вегин за сите, за цела Источна Македонија. Секој си добро даде во Штипа и во редакцијата. Седната недела ќе дојам со внуците на Пасар Марија. Важи, важи, тука што ставиме на распорт. Поздрав се најдобро. Ова беше Велибор Джаровски Джаро со неговите дојави, така да се искажам. Значи, Марибор Заврц, тип 1, Ружен Берок Бистрица, ова Словачка лига, тип 1, Партизан Рад, тип 1, Загреб Колдинг, ова е Ракомет, Хендикеп Кетс, Данкер Пари Сен Жермен, и ова е Ракомет, двојка, и Арсенал Вескем, тип 1, тоа е додатно, кој што е... Имаше најава за 5 пари, меѓутоа еве и Арсенал Вестхем тип 1. Тоа е она што го предвидува Велибор Джаровски за овој спортски викенд. А јас да кажам дека наш основен елемент за ваше јавување останува средбата Фиорентина Милан 032-612-313-612-314. Очекуваме ваше јавување со прогноза за овој надпревар. За кого еве режијата? Благодарност до нив, има ексклузивно направено табела со последните резултати и она табела во италијанската серија или Калче Лига. Значи, еве ги надпреварите, почувајки 6 мај 2007 Милан Фиорентина 0:0. Потоа следува Милан Фиорентина 1:1, Фиорентина Милан 0:1. Милан Фиорентина 1:0, Фиорентина Милан 2009 0:2, Фиорентина Милан 1:2, Милан Фиорентина 1:0, Милан Фиорентина 1:0, Фиорентина Милан 1:2, Фиорентина Милан 0:0,
Милан Фиорентина 1-2, Милан Фиорентина 1-3, Фиорентина Милан 2-2, тоа е 2013. 2013 на 2 ноември Милан Фиорентина 0-2. 26 март 2014 Фиорентина Милан 0-2. 26 октомври 2014 Милан Фиорентина 1-1. А следуваат еве и постари од 98 да почнеме дозвол нагоре. Милан Фиорентина 1-3, Фиорентина Милан 0-0, Фиорентина Милан 2-1, Милан Фиорентина 1-1, Фиорентина Милан 4-0, Милан Фиорентина 2-2, Фиорентина Милан 2-0, Милан Фиорентина 1-2, Милан Фиорентина 5-2, Фиорентина Милан 1-1, Милан Фиорентина 6-0, Фиорентина Милан 1-2, Фиорентина Милан 3-1, Милан Фиорентина 3-1, Фиорентина Милан 2-2. Еден мозаик од најразлични типови на превари во кој што никој никого не респектира, можни се секакви резултати и затоа еве го поставивме и овој пар како предлог заеднички со нашиот денешен ексклузивен гостин Жарко Арсовски. Предавам на режијата да видим и табелата моментално во италијанската Калчо Лига. Пред това 27-мо Калчо Коло. Еве табелата. Ювентус е начело со 61 бот, Рома 50, Лацио 40, Наполи на четврто место 46, Фиоретина е пета со 42, Сандорија следува 42, после го разлика 7 Дженова 37, 8 Интер 36, 9 Торино 36, екипата на Милано се наоѓа на 10-то место со 35 бодови. Значи, веднаш тука за Торино треба да е Милан со 35 бодови и тоа е, значи, разликата. Фиоретина на 5-то, Милан е на 10-то место на оваа табела. Дали имаме гледач на линија, ќе замолам режијата. Инаку, најново е тоа што тренерот на Реал Мадрид Карло Анчелоти лесно би можел да остане без работа на крајот од оваа сезона, доколку не освои ништо. Иако од клубот вела дека тоа останува, сепак станува јасно дека фановите на Реал нема да имат трпени и ќе барат промени. Ваквиот епилог би бил добредојден за екипата на Милан, каде што сакаат одново Карло Анчелоти да дојде на клубата. Карло беше тренерот кој донесе многу успеси за росонерите, па сега одново го бараат назад. Покрај Анчелоти во комбинација се спомнуваат уште неколку звучни имиња, како Антонио Конте, Жозел Гвардиола, Јирген Клоп и Винченцо Монтела. Дали ќе дојде до промена, ќе видиме. Останува да видиме дали имаме гледач. Режија, ако нема гледач, тука некаде и да ја заокружиме и ова два, да го заокружиме и ова 22-ро издание на емисијата Тип 1.02, во кое што наш ексклузивен гостин беше и му благодариме Жарко Арсовски. Поздрав до дечките во техника, Трајче Андонов, Гора Христовски, Кичо, Петар Черкезов, Трајче Малинов, Чордаш, Виктор Михайловски, Дарко Донев, да не заборавам некого, Теодор Кусакатов, да не го споменав. Поздрав од мене, драги Герасимов Пушка, останете со здравје, уживете во програмите на Ерис Телевизија, се гледаме следната сабота во 13 часот и 30 минути со нов ексклузивен гостин. Имајте убав, пријатен, топол викенд, а секако препорака и сите утре на Градски во 14.00 часот. Дерби надпревар, судбона со за Брегалница, Брегалница Шкендија и една новина која што ќе се практикува од овој надпревар. Раководството на Брегалница, заеднички со Струцијо штаб, начело со шефа на Струцијо штаб Владко Костов, донесе одлука на секој наредна средба во иднина во Штип. Еден врвен легендарен ветеран ќе биде гостин, ќе се соживе со атмосферата на сегашната гаритура на Брегалница. Пред надпреварот и понадпреварот, заеднички на надпреварот на ручек, за да се врати довербата кон овие луѓе кои го задолжиле плавиот дрес на Брегалница. Прв почес е гостин, ќе биде утре на средбата Брегалница Шкендија, професорот Мирко Наджаков, легендарен играч на Брегалница и секако стратег, тренер кој има многу
една алка на успеси како тренер, во повеќе пати е бил тренер на Брегалница и постигнал врвни резултати. Со среќа нека ја да утре сите на градски во Штип, надпревар Брегалница Шкендио. Останете со здраве, уживете во програмите на Ирис Телевизија, пријатно догледање до следната сабота.